Стотина лица со посебни потреби од неколку општини во државата денес учествуваа на турнирот Кежо, кој Штип го организира петта година по ред. Децата денес се натпреваруваа во кошарка и пинг-понг, а беа поделени во машка и женска конкуренција. На овој турнир учество земаат ученици од општина Неготино, општина Кавадарци и Општинското основно училиште Ванчо Праке, Државното средно училиште за образование и рехабилитација Искра од Штип, како и Дневниот центар и Центарот за аутизам. Ваквите настани за лицата со посебни потреби се многу важни, зашто ретко кога се дел од вакви манифестации. Јас сакам да играш кошарка. Ретки се можностите каде што тие можат да ги истакнат своите способности, бидејќи ние како организација секогаш работиме на она што тие го можат, значи, а не на тоа што не го можат. Оние кои работат со децата со посебни потреби посакуваат вакви активности да има што почесто. Дај Боже да има што е можно повеќе овакви игри за овие дечиња. Ќе видите вие низ вашите камери колку децата се среќни и задоволни што се денес овде и што ќе се натпреваруваат. За организација на турнирот Кежо, средства беа обезбедени од буџетот на општина Штип.